Трендот на порастот на цените на становите веќе е почнат и се очекува и во следниот период тој да продолжи, сметаат од Сдруженијето за градежништво. Ова се должи на трендот на зголемувањето на цените на градежните материјали, новите законски регулативи за употреба на градежни материјали и на тамошен раст на цените се очекува по усогласувањето со европските регулативи, за кои градежниците сметаат дека треба што побргу да почне усогласувањето, кој исто така ќе придонесе за раст на цените. Градежниците сметаат дека е добра иницијативата во законот да влезе како обврска секоја зграда за да добие одобрение за градба да има обезбедено приклучок за парно, за која обврска сметаат дека нема воопшто да влие на цената на становите, кои сега се во просек по 1000 евра за метар квадратен во Скопски центар. Континуитетот на поскапување трае веќе и се очекува да биде во нагорна линија, имајки, анализирајки ги соседните пазари, анализирајки состојбите со кои што се наметнуваме, како и податокот дека со приближување кон Европската унија ќе се бара висок квалитет, висока одговорност, цениме дека материјалите би оделе само во нагорна линија. Според градежниците голем проблем станува губењето на кадрите од градежништвото, и тоа не само на инженери, туку се вкупно, се потешко се наоѓа работна сила заради иселувањето и работа во странство. Градежништвото изминативе 10 години учествува со 5 до 7% во БДП, што го прави многу значаен сектор, а по катастрофално лошата 2018-та, во 2019-та година се бележи раст од 5,6% со издадени 2660 одобренија за градба за периодот од јануари до ноември.